четири. Дебели гикови! Сам ќе си го штракнам ова. Пошо далеку. Чекај, чекај, чекај. А, Helldivers. Helldivers. Па, вака нека стои цела емисија. Зашто не, бе? Готово, ова ни сценографија. Не, кај сме? Тука сме, чекај. Не знам кај сме, брат. Не знам ни дали е планетата Земја, тоа може да е нешто нивно фиктивно. А, Flat Earth. Не знам што е, стварно. Ама, супер е. Марио, ќе почињаме ли? На гости! Драж! Драган! Презиме, брат, извини. Драган Китановски. Китановски, Драж! Се вика некој Драган? Па, не знам, некад некој да. По дома. Да. Да, па, не знам. Кога ќе направиш бебења некој. Драгане! Е, па да, само така, вали. Тоа е. Знаеш, интересно, има ује, некој вика Драш, некој Драж. Правилно и двете, да? Исто е, бе, шо. Не знам, ја некад исто и за, еве, конкретно за графити, ќе смениш некад, бе, чисто за формата на буквите, не дека нешто, да, знае колку различно, ама зашо да не пробаш? А иначе као Драж, Драж, ете на српски е, нели, нешто као, да, би го превеле на енглески, Grace или нешто така. Да. Чудно ми беше. Не беше чудно. Се возам низ кола и ќе видам некој графити. Еј, Драж, онака ме разбираш го. Сегде ти има веќе. Абе, има, брат, зашо да не, сега, што знам. Сега не толку многу, не сум толку активен како порано, сега секој Добро, со сега обврските, со ама да. Тату студио си имаш, ќе стигнеме и до тоа, бе, и да, тоа, да. Ете, две деца имам и сега не се постигна све. Имаш некоја бројка во Скопје колку графити имаш? Твои? Драж. Па не, нешо, не можам, не сум бројал, имаше една година, 2012-та, мислам точно, ги броевме со, ствари не ги броевме, него имаше као некаков си, не челиндж, не знам како да го кажам, Целе што го држи Графити Шоп Хром, имавме некои гости, еден Русин што живее во Бугарија, Стер, Бог да го прости, и уште еден лик од Украина, као дискусијата беше шо е активен графити цртач и кој до која бројка ќе стигне, не знам, Стер стигна до 365 и више. Ја имав некои 180, 200, нешто така, со се она commercial work и такви ствари, така да. Ама пак треба да имаш и некој си буџет за све тоа да го одвоиш као едно хоби, ако гледаш дека ете 5 евра ти еден спреј, за еден графити требаат минимум два и така сега. Чекај, продавницата таа се затвори, мислам, као продавница, жал, као физичка, да. Продолжи да си работи онлайн, некое така? Време додека има залиха, залиха, зашо газдата на продавницата, уствари и цртачот Хром што е Целе, се отсели и живее во Словенија неколку години, така да. Само за жал тоа не функционира таму. Аха, окей. Микрофон. Не, микрофонот. Добро, да, еве го, таман сме, мислам. А, вака... Било едно добро место и собиралиште, ете, не знам, на почетокот беше кај холандска амбасада. Па после се беше последно, знам дека беше Лептокарија. Да. Така? Да. Е, а зашто се викаше Хром? Па не знам. Па така се да, не почнал Хром. Тоа му е таг неймот на дечко као тебе што го држи шопот, да. На него му е Хром. И пак хром као сребрената боја, таа, ете, на пример, за на бомбинг или за цртање Да, бе, стварно. илегални графити е хром, као не е силвер, него е хром. Така да. Аха, она да. Една, аха. Сребрената боја. Металик. Металик. Нешто ми влезе у око. Погоди ми у око, човече. Да, бе, стварно, населба Хром, никад не сум го размислил као Па да, бе, и од таму Хром. исто. Да, бе, па хром, хром. Не, бе, не, на англиски хром као Не, таа у фабриката у хром, ај ќе стигнеме до таму. Отпрем со Марио, јас и сакаме да даеме една поддршка, Така. што го зборевме муабетот преска за протестите и за внимателното возење по градов, дека стварно више нема смисла ова што се прави. Не знам, Марио. И Скопје, факт е дека не е безбеден град више. Мислам, Подолго време, не, Да, долго време не е. Сите се движиме секој ден низ улици на Скопје, знаеме како е, како се вози сите тие работи. Едноставно да упатиме апел до сите возачи да пазат малце повеќе. Don't drink and drive. Да. Да, бе, добро, тоа малце и повеќе за околу колективната свест на народот. Треба Мислам, греот е, срамота е да ги правиме муабетиве за у 21 век, ја не сум ни шофер, не сум ништо, ама дај бе луѓе, мислам, може да го растеретиме и сообраќајот, ете, возете точаци, јас сум возете. Шофер, ама ја никогаш не сум се донел Да, ама треба да бидеш одговорен во сите тие ствари, така. Е, баш тоа. Не. Баш зашо не сум бил одговорен, не сум ни, немам возачка, така да. Па добро, гледај, до негде, ако гледаш и поубаво да немаш возачка, вака по Мирна глава. Ако се помирна глава, далечни дестинации, ако немаш, немој да возиш, работа. Да, да, да. Такси, ете, не знам, има и други превозни средства. И сега, не, мислам, не е тоа проблемот најголем, него е, што знам, ете, 120, 130 не се вози на Партизанска. И сега, 80 не се вози на Партизанска. Подлабока е таа тема, мислам, можеме до целово време да го искористиме за тоа. Да, да. Штета што, ете, млад живот згаснал, друг, ете, со невниманието предизвикал нешто да цел живот ќе му биде да се кае, ама Точно така. Ништо. Поука за другите, да не учиме само на наши грешки, туку и од И од другите. Другите, да. Драш, сега малце да те вратам детство. Ајде. Да ни раскажеш нешто повеќе за твоето детство. Чекај, ти кое годиште си? 85-та. 85-та. Си завршил у Дима, претпоставувам. Не, у Ѓорѓи. Че не, А, у основно у Коменски. А, цел живот си од Хром? ЕПП, пред да продолжиме со прекрасните разговори со Драш, мора да правиме една промоција на еден настан кој што го прават нашите пријатели од Јапанет МК, а настанот се вика Девојките се од месечината. Ова е многу интересен настан кој што ќе се одржи овој викенд на 9 февруари во јавна соба, каде што ќе има панел дискусии кои што ќе ги прочитам за да не ги згрешам. Дискусиите ќе бидат за родови улоги во Јапонија и Македонија, сличности и разлики меѓу овие две култури преку разгледување на традиционални и современи прифатливи и неприфатливи однесувања за мажите и жените и нееднакво званиме индустријата. Нормално, настан на Јапанет МК не може да помине без проекција на некој добар аниме филм, затоа овој пат ќе се прикажува познатиот Гибли филм The Tale of Princess Kaguya. Дојдете, влезот е отворен за сите, ајде да се дружиме. Не, ја у Нерези имам живеено, учев средно у Тафталиџе во Јан Амос Коменски, средно Ѓорѓи, после факс на Шумарски. Аха, па на Шумарски со брат ми сте биле колега. Кој ти е брат? Панче. Панче. Да. Нема везе. Да го видам, може ќе ми текне. Види, ја паднав неколку години, мене ми се мења колегите, брат. Не знам, Он не го ли заврши, така да. Тоа е тоа. Брат му ист ваков, само со коса. Не, од кога си у Хром? Значи, у Хром не. У Нерези, брат, од роѓење. А, уште си у Нерези? Не, сега живеам у Карпош 4. Аха, да. Добро, готово. Океј, не, ја мислев дека, зашо, нешто си поврзав у глава дека си од... Само да ми раскажеш малце поише тој период на живење, што си правел. Е скроз различно од тоа што е, на пример, сега. Ние немавме, ако гледаш од сегашна гледна точка, сите работи ти прво ти се пристапни, пристапот го имаш за све на нет, брат, имаш дали на Инстаграм, дали ете имало порано, и ние кога бевме имаше сајтови што се стриктно за графити, имаше и македонски сајт као Камклин. И се целата работа е што тамо 90-ти години такви работи немаше. Ќе се погодеше некој негде како отишол, па да донесе некое си списание, па да видиш од тамо, или од тука веќе нешто постоечки ствари што имало некој што први ја почнале таа приказка, први. Нешто виделе исто и они, па донеле као тренд нешто тука. И сега, не знам, се црташе со онакви обични автолакови, сега немало специализирана продавница конкретно. Бој лакови се купува, спреи. Имаше Кенда и Рида, некои такви што се, за тоа време не сум знаел за ништо боле од тоа. Се деси да има после, ете, Мако Хемик отворија, носеа некој, мислам дека грчки бренд беа Саботаж 80 и прв спреј што е на акрилна база. После 2010 ли, точно не знам, ете, го отвори Целе Графити Шоп Хром и као од таму почиња некоја си поразлична приказка во графити светов, пошто беше од графити цртач за графити цртачи направено и она комплетно што ти треба од дизна, значи капаче што е за различна дебелина, до разни бои на спрееви, значи имаше и Монтана, ја па Монтана, Молотов, Флейм, имаш маркери, акрилна база или било што, значи буквално да можеш да експериментираш со све. Сега дали ти е, буквално ако и све што му треба на еден графити цртач можеше да се најдат, може Горе-доле така би го споил и ја тоа, така да. Ама и добра прича почнува, као да се спојат као луѓево, као екипа, нешто, ајде да цртаме заедно ѕид или нешто. Као таква прича. На почетокот, мислам, 90-ти е некако пак некој мал круг, ете, што сме биле од тука, од населба што сме се дружеле. 90-ти, тој период таму Влае, Карпош 4, Хром, зафркнат беше ептен. Абе, добро, да, ама Многу беше, другачие време беше. Другачие време беше, да, ама и распад на Југославија и не знам си шо е, ама друг филм беа, бе, луѓево, светја мислеа дека тоа нешто гангстерски. Ама имаш и многу, ај сега не знам како да кажам, ба, многу, нели баш тој период 90-ти и имаше наркомани на секој ќоше, шприцеви на љуљашки сме наоѓале шприцеви онака скроз, човече. Добро, тоа Баш не знам дали беше у Карпош 4 така. Да, бе, брат. Претпоставувам дека било, да, дека не сум. Значи, сум поминал низ сите тие ствари, имам другари што сум ги изгубил, Бог да ги прости. Некои ја завршија приказката порано, така да, тоа е тоа. Да, ама сакам да ти кажам колку таквиот тоа живеење, да кажам, во 90-тите те направи да си појак или не знам, да и издржуваш, да кажам, да знаеш што би се десило. Ја ради тоа, ја мислам дека и малце тоа ни беше као лекција нас, го гледаш него, ако сакаш да бидеш као него, ќе можеш да Пак да се вратиме на приказката, некој учи од туѓите грешки, некој учи од сопствените. Да, да. Не, знам дека у Влаје тоа беше хаос, по порта Влаје, по, не само по гаражине, порта, брат, сегде тоа беше партали, значи буквално се пазеше да не се гази на шприц, брат. Идеш со папучки и скокаш само. Не, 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 бе, брат, као да ти игралиште за деца, брдо вака шприцеви. Тоа беше 90-ти барем. За таму, за други населби, не знам, дека бев мал и не можев да Исто било, шетам многу. Тука у Кисела Вода не било ништо посебно. Ако гледаш така, сега е уште така. Па да, тука им е Да, да. центарот за зависности, така да. Абе, види, од све има различни причини на приказката и сега некои од тие луѓе што и конзумирале опијати или дроги или било што, како некои од нив си нашле пат, знаеш што, ете, луѓето сакаат да експериментираат со све и свашта. Ја не можам да се оградам од тоа и да кажам, е, ја не знам тоа. Фино е да пробаш, ама сега не све. Абе, така да. Нормално. Да. Се јаре све што лета. Точно. А, те прекинав во Карпош 4 во основно со муабетот. Значи, не можам нешто да одвојам као дека специјално се дешавало. У тој период, валјда и јас сум пробал нешто да најдам сам што мене ми е интересно, што би сакал да правам. Значи, порано многу поразлично беше. Сега, ќе земеш, на пример, сега списание и ќе видиш дека, на пример, рецимо, еве, Син, амерички цртач на графити, не знам, еден од поголемите легенди на графити сцената, на пример, и цело време таг нејмот, уствари, неговиот потпис или тоа како он се потпишува, прави различен стил и фонт на букви и тоа се прави. Ние, брат, немавме таков концепт, него едноставно ќе најдеш што се вика зборче некое и од, не знам, Urban, Curse, Madness, нешто, некои такви зборчиња за да земеш да направиш букви, па тоа го нацрташ. Се потпишев Драган, не дека мене Драш ме завика, таму, не знам, седмо, осмо одделение кога бев, па после тоа сум го сменил. Така да, не знам. Што рече со бои за лакови такви работи. Имавте момент као, абе, зашто не ми спаѓа толку добро Абе, графитиве, да, ама, или знаеш, кога нема да пробаш или нешто дека не се прави со такви. Ако не пробаш нешто подобро, си мислиш дека тоа е тоа и така треба да изгледа. Така да, што знам, мислам, можеш да пробаш една друга варијанта, па горе-доле немало некој квалитет. Се сеќаваш на прв графит? Да, ама тој ми беше цртан со четки и со мрсна боја, така да. Кај беше? Исто у населба на трансформатор, пошто као најнеутрално место некој да не ти е од комшилук зачук. Многу беше на времето тоа и полиција, знам, ги бркаше. Зашто? Да, ама се правиш, сега е стигнато да функционира тоа, да не ти, знаеш, луѓето се сметаше за вандализам. Да, ама сега е, на пример, they mind your own business. Ме разбираш, ти си тераш свое, луѓево не ги интересира ништо околу тоа, него може да дое некој да те праша шо праиш, како и да ти кажат сега браво, зашо донесено е Скопје од зидови да изгледаат ко берлинско веце, ме разбираш, од партиски преписки, Грујо, овој, оној, не знам си шо, значи, мивка е тоа. И сега ти двоиш од својот буџет, нешто тоа го прецртуваш и правиш нешто, небитно дали е слика, дали е, не знам, ете и букви да се, сигурно ќе биде подобро од тоа што било претходно. Да. И малце се крена валјда свесноста на народот да кажат, еј, па добро, ова покул е од него тоа што беше претходно. А иначе порано било, брат, она као, знаеш, еј, шо правиш ти? Све она со jump start, она као, еј, ти чекај малци, еве го какво е Скопје, постапокалиптично, ме разбираш, некои од фасадиве не се сменети од кога се направени зградите од после земјотресот. Па и некои згради стојат, е, фабрика на Хром стои така од кога е напуштена и прозори се Добро, скршени, тоа е се више тамо тотал руина, валјда чекаат некој да го земе земјиштето. За згради да си направи така. Да. Супер, топ, ќе го запалат, ќе каже се, Па така да, се така запали фабриката. Не, брат, тоа помина више многу од поодамна. Се искраде бакарот, копаа таму, о, кабли. Таму, таму, Мислам, таму беше. Ако видиш од една друга гледна страна, па има една добра прича у целото тоа, дека кога се затвори фабриката, немаше нешто, некои чувари, не знам, мислам дека Па и уште целе страјк, некој од овие постариве што се они први влегоа, цртаа таму, па некако ајде полека со некоја предпазливост и после више стана као графити Дизниленд, да малтене било кој да отиде тамо да нацрта нешто, останува и тоа ти е едно добро место кај што можеш да си пробаш различни скилс или нешто да отидеш да црташ, вежбаш. Без никој да те замара околу тоа што како правиш. Драш, пошто твоите графити се онака ефтен познати, пошто факт е дека кога излезеш од град, видиш некој графит, знаеш дека е на Драш. Може да ми го раскажеш твојот процес на правење графит, ама и процесот на графити како е, како иде всушност? Како се прават добри линии, бирање бои? Абе, не знам, ете, сега да не звучи она баш клише, practice makes it perfect, ама у принцип така е, колку повеќе работиш, толку повеќе ќе стекнеш некој си скилс или нешто да пробуваш да експериментираш. Имало периоди, не е само, значи, до тоа, е, ја мора ова и ова да купам, сум цртал и со поликолор, и со четки, знаеш, чисто мислам дека многу побитно е тоа некаква си желба да имаш околу некои ствари. Сум цртал и со, не знам, со валјаци, со четки, со телескопна рачка, па ќе нацрташ дали букви, дали некој карактер, нешто тоа ќе изгледа на нешто, небитно шо како, него ти едноставно у графитџискиот филм, ете, тоа е ти да оставиш некаков печат на надворешното опкружување, фактички, ете, као кучето што шета, што си бележи територија, така нешто слично. И еден добар начин на комуникација, као е и да поминеш, е, види, овој тука се потпишал, овој тука нешто нацртал, знаеш, сум го зборел еве со другари што ми се, ќе идеме, на пример, у Будимпешта или не знам, било каде, ја не ми треба мапа, не ми треба ништо, можам да се снајдам по тагови и по графити. Значи, еј, од овдека лево треба да свртиме или десно треба да идеме. Имам фотомеморија некоја и ги памтам, на пример, натписите, според натписите, според каква боја што е. Добро, знам од кај сум, да. Тоа те привлекува, тоа, абе, тоа прво што правиш кога ќе видиш нешто, да, гледаш ете дали има нешто негдека нашкртано. Тоа се смеевме, сега бевме летово у Нимберг, кај наши пријатели, нешто некоја соработка почнавме као Скопје и Нимберг биле збратимени градови и по повод, не знам, 60 годишнина од земјотресот, тогаш и прв пат нешто као се споиле као братски градови. Дојдоа дечкиве тука црта, па ние отидовме летово со Балдо, Миро, Мачка, Раск и да, тие пет души бевме, така да отидовме таму и си викам, и човече, викам, види овде нема ни една шкртаница, сега тоа е град у Баварија, ме разбираш? Имаат места кај што, на пример, тоа се црта. Другото се, брат, некои стари фасади што се возобновени. Нимберг бил втор град најбомбардиран у Германија. После тоа се возобновил и некако има некоја убава архитектура. Мислам, жално и греото е тоа го направиш. Реално ја мислам дека нема ни еден од тие што ќе кажат дека и ние сме графити цртачи, што ќе каже, еј сега најновава фасада ќе ја упропастиме, него сите идат да исцртаат негде кај што веќе Или тотал да руина, или нешто што веќе е шкртнато, па нешто да направиш. Да го некаков си цртеж, да. Или едино ако не ти каже некој инвеститор, на пример, е, дај да ја исцртаме зграда, што се десило некои два-три пати до сега, така да. Има, ти се десило тебе да боиш цела зграда, да кажам? Па да, ама знаеш што, не е површински кој знае колку, пошто имаше некои интервенции измеѓу прозори или некој помал простор. Иначе онака као некоја си поголема фасада, калкански ѕид, нешто, калкански ѕид е кај што нема прозори, голема ѕидна површина, да исцртам од горе доле, не сум имал некоја таква прилика. Мислам, сме цртале на еден заеднички проект со Мачка, Блаже, Ване Костуранов, не знам уште кој беше, Филип Коневски. Цртавме прочистителна станица во Струмица. Имаше секој по отприлика некои си 300, 400 метри квадратни или 500, не знам колку беше. Не се сеќавам. Као округли силоси, што не знам, у висина идеа можеби некои си 4,5 метри нешто или 5 максимум, ама голема ѕидна површина и така, пошто тоа некако ко поголем некој предизвик сум, можам да го кажам, пошто подугачко време ми требаше и да се сработи. Добро, а е интересно ко проект. Да, имало бе доста ствари што се десиле, сега не можам да одвојам нешто, да кажам, еј, ова ми е нешто многу драго или се ми е интересно моментот кога се дешава, после тоа као тоа е финиш и завршено, идемо нешто друго, некој нов предизвик сам на себе да си даеш или, не знам, ако не е со графити, да седнеш да нацрташ нешто, било што, дали илустрација или ете, со тетоважи, така да. Знаеш кој процес ме интересира, на пример, се будиш сабајле и решаваш, сега ќе ми се црта графит. Од инспирацијата за Абе, има тоа, знаеш како има, или како кажам, прем преш као скаутинг, као местенца си ги имаш. Некои места може ти да ги испикираш и реално на сите едни исти ни се свиѓаат. Да биде негде кај што има, кај што е пофреквентно, кај што движат повеќе луѓе. Некогаш ако ти е мерак, ете, да отидеш така, да ти е лабаво, што се вика, и пиво да пиеш, можеш негде кај надвор ван градов или било каде. Мада мислам, ти викам, ете, се сменија стварите. А иначе она драйвот е, не знам, имало и тоа осцилира, не знам, имало некад периода кај станеш и како мора да го направиш тоа, знаеш, као да си ја задоволиш потребата да го направиш тоа. Знаеш, као, зашто да ме прашаш вака сега кога ќе си го вратам филмот, не знам да ти одговорам. Ама валјда некој филм и некој драйв што сме имале порано беше графити сценава во Скопје имаше некако поголем број и поголемо комјунити или како да го кажам. Не знам, многу од луѓево се одселија, ете, имавме ликови као Миле Срк. Срк бил скопска легенда на секое трансформаторче, ќоше или било каде, од Кисела вода до Хром и до Ѓорче имало негови тагови, негови графити, он се одсели, живее у Берлин. Целе, ете, се одсели, живее во Словенија. Руки, исто една од девојчињата кои што цртаа графити, се одсели, живее во Лондон. Блажо, на пример, заедно сме работеле, сме тетовирале и он има почнато од таа графити сцена. Со исто девојка му, жена негова, сега деца имаат и све, се одселија, живеат исто у Лондон. Разбираш, некако се раштркаа сите тие луѓе, мислам, од тие што се горе-доле моја генерација. И ја не викам, има и нови дечки, што се апсолутно супер све, ама, знаеш, тука таа моја возраст некако ми фали, мислам, пак до ден денеска со некој од нив ќе се видиме, ќе си направиш убав муабет, ќе се подружиме, некад имало и цртање и све. Ама, знаеш, имаше некоја енергија како сме се бустале еден со друг, ајде, ајде, као некоја позитивна утакмица, не од аспект на тоа као, еј, види јас што направив да ти кажам, него од моментот дека, еј, види овој што направил, јас сакам да направам. Разбираш, као нешто да се докажеш на едни со други, не као со, не знам како да го објаснам, да не као да му докажеш на него, него да си докажеш и на сам себе, да, боле од него. Затоа што, ете, ние сме правеле муабет дека порано сме иделе од тоа као треба да имаш некаков си, ете, стрит кредибилитет. Еј, ова, ова, ова си направил, ќе те уапсат, ќе си ги сносиш последиците, не знам, имаше парични казни, не знам, има да побараш општо корисна работа. Ја не сум сметал дека тоа е некакво си прекршочно дело, као што треба ја да платам глоба. По што те црташ графит? Те фаќа полиција, по кој основ те казнува? Вандализам? Па пишува нарушување на јавна, значи, нели, јавен ред и мир е записникот, он тоа го шкрта, нарушување на и угрдување на јавни површини, као он по некоја си таква основа. Сега јавна површина, пак се тоа, ако е стамбена зграда, брат, тоа е у сопственост на станарите. Точно. Да ги прашаш вака денски да сме цртале ние, да отидеш да тропнеш на врата да им кажеш: „Дечки, дајте, сакате ли да ви го исцртаме ѕидов?“ Никој нема да ти каже не. Затоа што никој не сака па да му е таква зградата, никој нема да одвои од своји средства пари да ти каже на тебе: „Еве ти ова, направи го мене да биде поубаво.“ И сад тука е глупоста што мислам дека може два правци се, ме разбираш? Мислам, и едното и другото е добро. И тоа што е илегално цртање е супер, ама па и од друга страна си викам, еднаш веќе е пробиена таа бариера, као, океј, прифативме општествено дека графити се кул, што правиме сега? Дали не треба, на пример, општина, Министерство за култура или не знам кој тамо како, дали поединци да кажат: „Дајте, дечки, океј, да се групираме, да направиме нешто да изгледа малце подрugачие.“ Дали да се, еве, потпорни ѕидови или некои стари фасади. Дајте да ги исцртаме и да бидат Како што беше у ГТЦ доле, Да, тоа се шуво ГТЦ, катната гаража. Имало некој, мислам, ете у МКЦ, МКЦ се црташе, по иницијатива на МКЦ беа донесени исто странски артисти кои што цртаа на фасада, ондека една што е кај билна аптека, музејот на, како се викаше, до зоолошка, природно, е, тоа гледав кога го црта. Дечкото тој Шпанец, Пари Дуеда, не знам од кај е, да, Шпанец. Шпанец, Шпанец беше, ама си го црташе едно два дена, три таму. Па да, бе, добро, нормално треба скеле или не знам со скеле беше тоа. Со кран, со такви ствари, сега имаше целе, донесе некој холанѓанец, го црташе МКЦ за здраво млади, конкретно. Абе имаме, ме разбираш, не дека не, има јака екипа, ете кумановциве у Куманово се замараат, прават графити фестивал. Фестивал они, да. Носат да, ете луѓе и од странство, тука нашава локална сцена да биде као покриена горе-доле, да бидат сите поканети. Има начини, ме разбираш, и сега колку тоа ние сакаме да го возвеличаме. Знаеш, као, може би на младиве им е као, и дегустирано као графити и као не знам си што. Мене ми е, брат, како да ви кажам, празник ми е, ме разбираш, да видиш луѓе кои што се истомисленици и ете нешто правиме, некој вид на уметност, на некој ете може ќе каже да, вандализам, вака, така, што се шкртаници, океј, мене ми е, ете, не мора да го кажам уметност, цртање ми е. Но не уметност е, не знам Така, да. Дека не е уметност, не знам, ја го сметам како уметност тоа. Не знам за другиот што не го Уметност е сметат за искажување на мисли и идеи кои што едноставно ти лежат и сакаш да ги прикажеш на другите за да може да го видат тоа нешто што го имаш замислено. Да, бе, да, па, Добра, добра дефиниција. Една од покажува, многу. Да, баш, ова сум ја. Да, да. Абе, тоа е, знаеш, пак е покомплексно, сега на некој може ќе му се свиѓа, на некој не, некој сака карактери, некој сака букви, некој ова е за мене графити, некој друг ќе каже ова и ова е. Значи нема една стриктна дефиниција, секој може да си го протолкува тоа како сака. Реално имаме доста добри и квалитетни цртачи, не знам, Миро, Балдо, еве Мачка, толку години се дружиме заедно, цртаме. Имаме стварно добри од кумановска екипа, ете, Младен Трендевски, Дейвид, значи он е и сликар. Имаме стварно јаки, јаки уметници и цртачи кои што вреди да се спомнат, знаеш, као, by the way, сите од нив нешто друго работат, сваќаш, као Да, да, да. Графитите им е како онака да се испукаат, шо. Абе, и пак, мислам, ако гледаме така, сега не да кажам дали е општествено корисно или не, ама интервенираш, на пример, во некој дел од нашето секојдневие, еден ѕид, на пример, да го исцрташ и да кажеш, е, кога ќе станеш утре вака, кога ќе поемеш, да кажеш, и виш убаво ова го направиле. Доволно е, ме разбираш, онака на некој да му кажеш, вака кога ќе го види да си каже и да се насмее, да кажеш, еј, ви барем нешто убаво нацртале. Сваќаш, небитно шо кој како, ете, ако гледаме така, ете се активира и навивачкиве групи, не знам што, сите цртаат, сваќаш. Да, и подобро е да иде во тој контекст, ете, да речеме, не знам, од тој аспект да се гради општество со уметност и со цртање, со некоја си таква култура да се возвелича, за мене е 100 пати подобро. Не бе, знам и на време, која, Која разлика е графитите, да кажам, на времето, да кажам, ајде во раните 2000-ти и сега? Абе, секое време има све што е. Сега се као уметнички дела, човече. Ама и тогаш биле, брат, само што можеби што ти викам, ете, може потежок начинот бил да се стигне до боја, ама имало исто тогаш. Бојата ми била таква некоја, изгледа дека немало. Да, сега се повивидни боите и бојата, на пример, таа што е на лименката, ако е ваква џижава жута, ваква ќе биде и ваква ќе остане на зидот и се препокриваат една со друга, зашто се на акрилна или на нитро база. Ова претходно било некој аутолакс, што, на пример, ако повлечеш црна, одозгора со црвена, една со друга се јадат, ништо не останува, само црна мрља некоја останува. Знаеш, као, не се адекватни тие за тоа, не се за на зид, зидот пие, упива, ова, нема некоја врзивост и база што ќе застане бојата да остане таква, нити па тој бренд ти гарантира дека бојата ќе биде квалитетна од УВ зрачење или не знам си што, ако е магента, да остане магента уште 5 години, туку нешто ќе се видоизмени и ќе стане, не знам, окер. Така да, дали тоа, имаш, не знам, дефиниција за твојот стил на цртање? Па, или како го нарекуваш твојот стил? Па што знам, ја некако сакам да го објаснам со повеќе ствари, као гледам да се некој као поилустративен, нешто према детски цртеж, нешто така би го представил се. Не знам, не сакам, не цртам реалистични работи, портрети, не. Не те влече тоа. Не. Можам, ете, со дудл грид, со нешто можеш да го пренесеш, ќе го направиш, ама мачење ми е, брат, и некако мислам дека има многу поискусни во тоа што го прават. Тоа, мене ова друго ми е just for the fun и некако многу полесно ми иде и ќе го нацрташ и барем ме испунува. Ова некако сум видел многу подобро што цртаат, така да, мислам, низ годиниве ги имам запознаето сите што се тука, конкретно у Македонија, сите што почнале да цртаат, ги имам запознаето. Ќе те прашам за графит еден кај стар Макдоналдс у центар, у пролазот. Тој со ганџата? Со марихуаната, да. Тоа мислам дека е, ако згрешам, некој нека ме поправи после тоа, ама мислам дека е исто 90-ти периодот, ама дали е од многу стар екипиве, графит. Старите екипи таму, Reptile Babies или не знам некој, појма немам од кој, што, како беа. Зидот е искречен од страна, цело време го кречат као зидот од страна, а графитот го, да. Баш се гледа вака коцка кај што не е. Брат, тоа за у тоа време беше, мислам, као бум и револуционерно, затоа што никогаш, мислам, со такви бои никој ништо немаше нацртано, не знам. Многу, многу и да добро. Стои уште со иста боја, да. Со, да не е мрднато. Тоа е тоа, јако изгледа. Алал да му е на Абе, види, и кога ќе видиш, па и пак можам да кажам, ете, благодарно е дека останало толку време и никој не го покрил, значи има некаква си сентиментална вредност и за Скопјани општо. До душе одамна, за да видам дали знам, последен пат кога бев, баш видов дека од страна све е бело и све е чисто, освен него, ама и интересен е тој што, као што е листот и горе иде, да, и се витка, да. И се витка на ќошот. Исто кај Градежен знам дека имаше многу убави графити на Градежен. Па добро, неколку пати е тој зид прекречен. После имаше некоја, не знам, на некој од овие студентски пленум ли нешто, кој имаше некои такви протести, па нешто имаше некои спрееви, се црташе внатрешниот дел од зидовите на Градежен и архитектура. После Трендо, која беше на некој постдипломски, го црташе целиот зид на Градежен, ама со таква тематика, нешто со, не знам, со нацрт планови, со некои од овие градежничкиве што се ствари за мерење, за, не знам, некој со коти, со нешто. Абе, мислам дека од влага и од такви ствари е некако више попуштено таму. На времето, знам, порано имаше графити и беа многу добри. Нешто тоа беше од некоја си дали мобилен културен контејнер или некоја си таква као дешавка, кај што се собирале, нешто мислам дека има и Мачка учествувано на тој дел и секој по некој мал дел да, има нацртано на тоа, да, као да спојат некоја си приказка, исто некој држал работилница да објасни што како, некој од странски цртачи кои што дошле тука као ете, не знам, едукација некаква да одржат. Абе имало и други ивенти, ете, не знам, не би го скокнал тоа, на пример, ете, што зборевме 2000-ти, на пример, периодот кога поактивни биле, на пример, ете, и Strike, Dark Star, не знам, VG Sense, Ифо ЦК, Тате, не знам, Целе Хром, имало цртачи исто доста кои што у тој период цртале, ама знаеш како као некој нов бум, нова револуција се дешава, на пример, као хронолошки, ете, собираа фотографии, па се прикачуваа на Come Clean сајтот, тој више не постои, као доменот, мислам дека толку. Ама имаше многу добри цртачи, не знам, сајтот го водеше Ивица Джез, Джез 83, на пример, за тоа време, брат, револуционерни биле такви цртежи, некои со аксонометрија, некоја луда геометрија, испревртени форми, знаеш, она као несвојствено, не е буква буква, него ако го загледаш, ако го протумачиш, ќе кажеш, е, да, ова, тоа е тоа, сеќаш као, не знам, имало многу јаки фаци, да, во Ренеска, не знам. Еден пун луѓе, не знам, Кумановчево, Пикхенц, он се потпишуваше као Хивер, у исто време, не знам, Нак 47 цртал, ме разбираш? Луѓе кои што, на пример, ете сега Пикхенц се има прешифтано на друго, црта за Magic the Gathering и за некои такви карактери, за карти, за такви ствари. Да, бе, тоа е тоа. Да, Пикхенц, да. Да. И, знаеш, ама не замрело тоа, не знам, ете, не знам по што повод бевме дали, мислам, не као Графити Фест Куманово, него на некоја си скроз рандом собиранка исто со кумановци, дојде, он нацрта нешто тамо, со мачка црта едно ѕиче, фала многу, дечки, имам работа, се гледаме, и тоа е тоа, ме разбираш? Има, сакам да кажам, уште се дешаваат такви дружби и дешавки. Да, да. Ама убаво би било ете така нешто да се организира, да кажеме, да се Као собереме. Фестивал, Да, убаво да, би било да се направи фестивал, некој убав, голем у Скопје, што ќе се донесат блокови, да кажам, и на блоковите да се Имаме доста згради кои што кои што треба да се нацртаат. Да, така да блокови не мора да се носат од Па никој. Добро да биде така да речеме, ајде у парк и да се стават тие блокови, да добро, ете имало и такви дешавки од тој калибар, не знам, Скопје Стрит Фестивал се дешаваше во се дешаваше Скопје во парк, Стрит да. Фестивал и тоа со години се одржаваше. Па некои 3-4 години, да, нешто така. И на крај замре и толку беше од Скопје Стрит. Као све друго останато, абе, мислам, дечките што го организираа се одселени, живеат исто у Германија. Тие се приказките, е, брат, си отидоа. Бели светови. Да, да, да. Кога сме кај фестивали, бе, поддршка од Министерство за култура, да, а зошто не? Дали имат? Па, конкретно од Министерство, не. Не знам, вака, океј, со работки ми искачале доста за доста работи у пресрет. На пример, од аспект као, еј, абе, дечки, ми треба ѕид, ќе дојат, не знам, имаше Хомбре, доста добар цртач, мислам, од графити сцената у Германија, е еден од тамо основачи, првите членови на Stick Up Kids, тие се германско кру шо газат, мислам, стварно онака топ цртачи. Се доаѓа у Скопје, кај да го носиш, ај, нема везе, океј, он сакаше да иде и у Купруми, да прошета и да види ствари, сега добро е да остави печат негдека некој да го види тоа човече. И не знам, ете, од општина Центар, не знам, не имаат даено green light за некои ствари, на пример, ете, у Кочо Рацин го однесовме у школова, тамо цртавме нешто, така да. Абе имаат, мислам, се повеќе и повеќе се крева Дали има свесноста за такви ствари. Некоја организација, да кажам, не организација, здружение на Немаме дружение. Ние уште сме панкерски. По тој основ некако не. Па, мислам, треба да се направи Па, треба, да. Некој здружение така. Абе, ама па од една страна, сите па знаеш, па комуницираме едни со други, ама само тоа го нема. Не е као, не сме као, е, ова сега да го разграничиме, ова сме ние. Не, затоа што никој од тие не е само тоа, него е милион други работи. Абе да, ама некако поќе може да организирате, да кажам, и фестивали и се, ако сте здружение. Да, да не си као физичко лице, туку као граѓанско полесно здружение, ќе идат тие Ај, може понатака некој работи. Next level. Кај ти техна, бе. Значи, требаше да кажеш, значи, Е, готово, сега. Луѓето тоа ги маче, бе. Од утре, Утре потпишуваме договори. Отвараме здружение, правиме фестивали. Прашањето ми беше за министерство, на пример, еве, се соберете и решите сакаме да правиме голем фестивал за цела Македонија графити. Колку поддршка би добиле На пример, од Па мислам дека ќе искочат у пресрет. Пак е тоа некоја кул тематика што не дека се ставам ја у тој круг ете за младите, ама има млади дечки што ете, зашто да не им даеш таква можност? Да, бе, да се направи такво нешто, мада имало, ете. За почетници. Да. Почетници ѕид и да може да си Има, има. Од тој аспект, на пример, имаше, сега не знам точно преку кои луѓе, ги памтам вака по име и по презиме, не мора да ги споменам, ама имаше иницијативи за легални ѕидови во Скопје, на пример, ете, они си прават некој си филтер тамо. Им дадов список на луѓе, е, овие се сите што цртаат, ја што ги знам. Одберете си вие. Они кажуваат, добро, овој ми се свиѓа, овој ми се свиѓа, океј, се црташе потпорниот ѕид на реплек и тоа беше као легално. Па дојдоа џандари, па имаше мркнење, тегнење. Ама сега па гледам, па го ишкрт баш кај реплек. Да, ама и тоа е концептот на тоа. Значи, ако е легален ѕид, линија го ишкртале. Мене тоа не ништо не е вечно, ништо од тоа нема да остане за навек. Ако гледаме така, што станува збор, на пример, ете, во Берлин, конкретно Берлинскиот ѕид или тоа што е останато таму. Таму има, брат, као да кажам, piece of history, ме разбираш? Денеска било, рецимо, ова нацртано, утре доаѓа некој друг, ова го црта врз тоа. Има вредност некаква? Не, тој иде, го документира со фотографија и тоа е тоа. Тоа го после 5 минути. Тоа ти е, не знам како да кажам, као не мобилна галерија, него галерија која што се обновува, ама нема бек, еј, ова ќе го вратиме назад. Ево се прекречува и се цртаат нови ствари. Мене тоа не ми било јасно. Гледаш графит убав, мене жал ми е да земам и да те разбирам. Да, ама ете, има и такви ствари, сега ништо од тоа не е за навек, ете, као, ете, ако е Wall of Fame или не знам си што, тие се за прецртување, брат. Значи, организираш ти еднаш годишно или два-три пати годишно да земеш да ги прекречиш и пак да ги викнеш истата екипа и да се исцрта и да направат некоја си друга слика, па баш е кул и така да има константно да се мења тоа. Е, да, тоа ако гледаш така да, ама сега на убав оваков и да се потпишеш со сосема, ако црн е цел, ти со бела боја да се потпишеш. Тоа е тоа, бе, брат, до Не знам, Ѓоко Педер да пишеш и сега ајде. На шо личи тоа? Не знам, не, ако или заокружи број 5. Ето, абе, браво, дечко, супер. Такви ствари, бе, ете, дојдат избори, ќе ишкртаат све, после ќе идеш, ќе си поправиш ако сакаш да ти стои, ако не, одново. Замисли, имаш најубави графити, брат. Све е убав, све е океј, доаѓа, заокружи број 5. Тоа е да се утепа треба во тој момент. Среќа па се поправа, така да. Па види, на пример, во музеј се мењаваат работите, ништо не останува. Ти гледаш, ете, која беше сега, се лепеа со лепаци, кечап, историја, шо е тоа, бе, брат? Мислам, некој шо пред 200 години нешто сознал, создал и Еј, тоа, во знак на протест. Тоа, па, тоа, да ги, ај да не кажам што се овде, вака, да не се изразам, ама убав ќутек лежи ти. Бе, тоа е добар мувет, на пример, во знак на протест, не знам, загаден воздух, нема бензин, едно друго, идеш у музеј и протестираш. Зошто? Кој е сентименталната А не, брат, и они си има, сум читал, демек тие работи не вределе толку колку не знам ти таму што. Не знам, брат, ќе така имам нешто као слушнато. Многу навлагаме од тоа што не е битно, ме разбираш? Да. Битното е дека некој нешто во своето време создал, тој го напуштил овој свет, оваа платформа, ама оставил нешто што останало позади него. И сега, ако не ти се допаѓа тоа, брате, не влагај тамо, бе, ме разбираш? Не влагај тамо, зашо па ти да му го уништиш тоа што останало како културно наследство? Ама пак е тоа до свесноста и сега дали тоа требало или не требало да вреди толку, ако ме прашаш мене, брат, не знам, ете, ја на колеги мои не сум им наплатил за тетоважа. Не знам, ќе нацрташ нешто, ќе му поклониш нешто на некој слика. Ама на некој рандом, ја, брат, од тоа живеам, ја морам да му наплатам, сваќаш? Цените се тие, немам сега ништо против, секој мора некако од нешто да преживее. И сега Точно, ние не правиме муавет за сега ете се врзале за Мона Лиза или за не знам си кои дела тамо, као зашто го уништиш тоа што толку време некој, не некој, него општо сме го прифатиле као човештво, дека ете тоа има некаква си вредност. Тоа со години, генерации, да, бе, генерации не, ама лудо е, ме разбираш, лудо е. Од друга па страна, ако гледаш, ете, оние на Тибет што ги прават мандалине со различни бои на песокчиња, после кога ќе ја направат таква шарена целата слика, пушта кофа вода и истура и као кажува дека совршенството никогаш не останува, тоа што е добро или убаво не останува совршено, као let it flow, ме разбираш, као нек се смени, ме разбираш. Нив им е битен процесот, на пример, на создавање. И сега и едното и другото држи вода. Така да. Да, и на крај ќе се продаде. Ама треба да најдеш некој баланс и у тоа и у тоа, па негде кај in between е валјда. Ја многу се сложувам со ова и стварно многу работи така ги правам, едноставно уживам у процесот. Гандами, денеска се откажав од тоа, небитно. Ама уживав у процесот и после сватив дека ми е досадно да го ставам да го гледам и сум као, fuck it. Процесот е убав, после let it flow. Не знам што сакам да кажам сега, ама нема везе, да сме здрави и живи. Let it flow, bro. Си работел на стрипови, нешто имаш чепкано и со стрипови, така? Не стрипови, некои илустрации, стрипови конкретно, не бе, не сум работел стрип, стрип. Цртежи нешто, претежно. Стрип сакам да читам, ете, тоа што зборевме, не знам. Дилан Док, Мартин Мистери, не знам. Од старите. Постарите, Талични Том, нешто така. Да, ама тие има и добри ствари, тоа многу добри. Има, да бе, јас Ја не можам тие да ги, дека се црно-бели, не околу. Абе, има некоја убавина, мене па ми е навикнато, ама и приказките се многу добри. Мислам, конкретно постариве, сега се смени таму, ете, инспектор Блок е у пензија, сега има некој црнец, па не знам, има некоја забулена, пошто све тоа се дешава у Лондон, одеднаш Дилан Док збори и на мобилен, што претходно немаше телефон. И така, сега некако малце се смени таа приказка, ама па ми е интересно, не знам, уште нека чат пат земам, сега имаше Дилан Док со Бетмен, ете, тоа што ти спомнав. И стварно цртежот е лудило, колор е све и многу добро изгледа. Треба да го земам тоа, ама го сакам на англиски да Го имаш на англиски. Не знам Бункер дали го има, ама го имаш преведено. Да, ова е од Бункер, мислам на Весели четврток дека е издадено. На српски го има, да. Го најавува дека ќе го донесат. Ама и на српски па и цртеж си е цртеж, така да. Да, бе, да. Сега како твојов омилениов, она, како се вика твојов омилен? Ој најдоле што ти е. А, Ли Бремехоли, не можам да го прочитам човеков, ама Да, не жити се. Он е хиперреализам. Таков е стилот на Да, мене тоа ми се свиѓа многу. Аха, да, добро, уствари тој стил. Имам и други стрипови од него. Не знам, ова за мене Да, прејако, мислам, добро работи со боја и со све. Човече. Абе, има добри стрип ствари, ете, и она Причер, овие на Мобиус се сите добри. Не, има добри работи, мислам, вака. Треба да сакаш вакви работи, да отидеш и да си кажеш, еј, чекај. Овие ја ги најдов по грешка у Грчка на Комикон. Така? Си земав од првени два као други, и као не ги држам у рака, не ги платив и гледам што има, што има, и го гледам Бетменов и викам, добар е, го оста мене и гледам и Џокер. А, викам и Џокер го земам. Камен си бита. Па не знам шо да е. Гледам дека од истиот цртач, викам дај ги ваму и двата. И уште ги немам прочитано. Да, е, па ти викам, и ова многу ми се свиѓа, пошто ете, не знам, Џокерот иде кај Ксабарас, кај, ствари, Да. The Evil Guy од Дилан Док, па нешто се спајаат, причата така почиња и стварно е многу добро. Има и Black Sad, не знам дали си го читал исто. Колаборација со Нинџа Желки. Има Прејако е, тоа не сум видел, има и цртан, и има и цртан и на почетокот ја мислев, а, бе, као глупости нешто сега ќе прават овде без везе. И го пуштив со син ми да го гледам и сватив дека уствари добар е цртанот, као има, викам, и браво им текнал нешто од Бетмен се тепа со Шредер. Да. Е, па ти рачунај, тоа е со секач. Крај. А па Џокер зима од течноста што се направени као желките, нели се од мутанти од течност, да, и си шприца од течноста и станува некој вид на животно. Да, бе, некој мутант, сигурно. Да, бе, јаки причи, многу бе. Интересно. Кога ќе видиш све тоа може да се испоспои вака и е доста кул да се експериментира така и добри соработки искачат, знаеш, ете, тоа го давам као за пример, ете, у целово ова додека сум цртал, ете, со Мачка ми било, не сме седнувале нешто конкретно да кажеме, еј, за ова ваква и ваква скица, седиш на ѕид, еј, ја бе, ја овдека ова ќе нацртам, еј, добро, еј, покри го ова, еј, нацртај тука, не знам шо. На лице место сме ги правеле. Со креда си црташ отприлика како не, бе, брат, исто со спреј можеш да го поставиш све тоа, или да ставиш со четка, или не знам, ако е внатрешен ѕид, можеш и со молив да поставиш, така да. Врз тоа ти после како и да ти фаќа боја. Е, па, небитно да, што, како е, у принцип ти викам, ете, секад сум сакал да експериментирам, не ми е само да кажам, е, само спреј, сум сакал, ете, има оние акрилни маркери на пумпа систем, брат, со тоа да црташ. И тие ги Така да има доста кул ствари, ме разбираш како. Да, ги пумпаш онака за да тоа ти исто место да земаш со четка да брцни, повлечи линија, ова само притискаш, прима во самата четка. Тоа е за на ѕид? За на ѕид. Или можеш и на хартија? Брат, и на хартија и било како. Па не се гребе тоа, тоа ја претпоставувам некој вид на Да, ама тие се мењаат, тоа се нибови и четки кои што се мењаат. Ме разбираш, има као округли со чизел четка, имаш четвртасти, различни фломастери, сега ти тоа е потрошен материјал, ме разбираш, како да ти кажам, као сега, капачето што е на ваков ѕид, ова е релативно мазно, ме разбираш, ти тука е со еден фломастер, пепел го правиш ѕидов, како да ти кажам. Дај да ги извадиме овие сам. Да. Само може да ги извадиме сите овие. Ето, дај, не, не, овде, вака, ќе си го издизајнираме. Ево, грло, кафеаво, ќе го направиме, не бе, ќе му ставиме нешто у тоа. Пишеме нешто дебели гикови. Оган, брат, ќе го нацртаме тоа. Знаеш дека е добро ако го гледам сега за оган? Оган, да. Да не изгори. Крај. Кажи ми, немаш никакви академии завршено за стил? Не, не, такво нешто никад не знам, имам, ви кажав, на Шумарски факултет, после го пребација као дизајн за мебел и интериер, да, внатрешен дизајн, тоа студирав, иначе не знам, секад сум сакал, мене ми било бе предизвик, јас сум цртал за свој личен кејф. Не сум барал, затоа ти викам, некако покартуниш е цртажот, поише ми се свиѓаат еко стикери што се века ова Рик енд Морти, Суперменов ваков некој чакнат да го направиш. Некој поедноставен илустративен цртеж, да. Не е нешто. Те прашав, пошто колку мислиш дека, на пример, школување и учење на сите работи може да те донесе да си подобар цртач, артист или како ти тоа е непобитен факт, дека сите тие што учеле академија, ја затоа викам се уметници. Ја самиот за себе можам да кажам дека сум цртач. Уметник е веќе нешто као по, како да го кажам сега? Уметник. Некој што потрошил некое си поголемо време и некој имал ментор, имал професор кој што го учел за некоја си определена доктрина. Ја можам да кажам дека сум самоук ете околу цртачките работи и дека, брат, до ден денеска учиш ти, не знам, порано све се црташе на рака, па ќе го сликнеш дали со апарат, па ќе го пребациш на компјутер, па на Фотошоп ќе му додаеш боја, не знам си што, после искочи таблетот, оние што се без монитор, сега има iPad и чуда, не знам си што, така да, брат, иде све напред. И цело време ако ти учиш и се усовршуваш на некој нов начин, пак се тоа некои си техники. Така да, знаеш, ете ти што праша, ете не сум го учел тоа, ама гледам, на пример, луѓе кои што, мислам, непобитна е, на пример, прво, природната дарба. Ете, ќе ги давам за пример Марко Тасевски, Блаже Атанасков, тоа се дечки кои што, брат, газат, не, мислам, вака гледаш слика, работи, црта, ко принтере, сваќаш. Нема утка кај него ништо. И има дечки, ете, као Мачка, кој што има некој поилустративен цртеж, пострипски, некако со погротесни линии, некако да изгледа. Знаеш, све тоа можам да го кажам као, ете, стилски израз. Секој има некако, кога ќе видиш цртеж од некој, знаеш да кажеш дали е на Балдо, дали е на Миро, дали е на овој, по тоа што ти знаеш он што работи и што црта. Не, толку. По стилот. Сите ние можеме да се прилагодиме на ствари. Сега не знам, ете, ја сум слушал металски бендови, она, окей, некад сакам да нацртам некоја подарк тематика или не знам си што, ама ете, у глобала, ако земеме, имам некое мото дека треба да бидат по, не да кажам по-кјут, него поприфатливи за луѓево од аспект на тоа, брат, сите имаме доволно проблеми, на сите ни е тешко и мрачно, дај нешто да направиме, ете, некако да биде поубаво и пошарено опкружувањето. Доста е сивилово и у Скопје и општо околу сите работи кои што ни се дешаваат. И ако ништо друго, тоа ми е мене, ете, мое мото. Да има така дарк тематика, ама па пак да е приближно за очи, да ти е, кога ти е тешко, абе, па да ти е убаво, апсолутно, например, маичкава, еве. Да, бе, ова, еве. Ова им ја имам правено на Primitive Dread, се наш македонски бенд се. Да. Хардкорциите од Охрид, истата екипа што се у Hardface, така да, не знам, исто за Hardface па има цртано Пикенс и сега неговите цртежи, ти кога ќе ги видиш, тоа има милион детали внатре, да, например, да, да. Цртежот му е до совршенство донесен и сега, знаеш како, кога ќе видиш и сега и да има во таа некоја си помрачна тематика, костури, нешто, она или такви ствари, па е кул, брат, ме разбираш, пак е некаков си израз и нешто сакал да представи со тоа. Така да, кул е све. Од цртање графити, малце преминуваш на тату, на тетоважи. Да. Зашо се решаваш, како од ѕид што ќути, на човек што блеска. Да. Тоа е добра реченица. Ѕид што ќути, човек што вреска. Е, па така, да. Кога дознаваш, на пример, за тату, од што те влече? Брат, тоа види, од сам старт ете присутно било, не сум, мислам, многу покасно се уклучувам во таа приказка, имало и пред мене и све, са моментот кога Блаж и Ирина почнаа нешто да поинтензивно да се бават со тетовирање, отворија студио, кај демек и ни треба човек нешто за работа за ова, за она. Ајде, окей, дај да се уклучам да видам што е како. И така почна тоа некако као прича. Интересно е од аспект на тоа дека е начин на цртање, му оставаш на некој си траен белег и црташ. Ми се свиѓа тоа што, на пример, се менуваат некои си досегашни трендови као што треба да е тетоважа. Тетоважата треба индивидуално на тебе нешто да ти се свиѓа. Дали само цртежот, дали, не знам, ете, да ми раскажеш приказка некоја, сакам, ете, семејството, па не знам, да ти нацртам кастом цртеж или не знам, да имаш нешто што е уникатно, Така. чисто за себе, или не знам, да се пронајдеме у некоја си тематика која што мене ми е интересна, што ја работам. Има и други луѓе што цртаат едноставно некој друг стил, на поразличен начин, некој тетовира реалистично, некој црта linework, некој црта dotwork, не знам, има еден куп техники на работење, така да кој во што ќе се пронајде. И сега интересно е дека од човек до човек и различни клиенти, брат, има све и свашта. И сум имал доста позитивни искуства вака, ако се навратам наназад, доста кул клиенти сум имал, така да не, мислам, добро е што порано ете дур бевме као тој Nameless колектив тамо повеќе луѓе, ќе го процениш, овој ти бара ова, тоа, оноа, знаеш кај кој отприлика треба да го насочиш. И така некако, па се градиш, ете, учиш и од нив, гледаш кој како работи. Убаво е, фино е ко процес, не знам. Сега сум моментално сам, едно време ете и Миро, сега они тераат нивно. Студиото кај ти е? Па, сега моментално сум у Карпош 4, најблиску ми е до дома, земав дуќанче под кирија доле, да, така некако. Со такси, да сум. Не, треба да ставам една цивка ко Fireman Sam да се симнам од први до приземја, така да. Не бе. Ама знаеш и две деца имам више, и некако сакам и дома да сум и све, и знаеш сега да си присутен и у нивниот живот, а и ете пак тоа што ти е бизнис и работа да не. А приметуваш кај дечки, кај деца дека некој го има твојот хват, да кажам, на цртање? Едното е многу мало, а големава сака да црта и не знам, мислам, не ја терам ништо, ама црта самата, така да. Супер е тоа. Мислам, тоа сме збореле, ете, до студиово ми е и ателието со мачка по пола и сад они се тука константно присутни. Дали сме цртале некое платно 2 на 2, они ќе дојдат тука, нив им е тоа лудило, ќе видат 500 спрееви тука надвор извадени у онакви гајби што се, ме разбираш? Се има ли десна тато што, еј. Не, ама на Милана мачка си има испофарбено фустанот, не знам, нешто и дававме на некој ѕид, нешто црта и го свртала капачето од дизната на опачки, фарбање целата, ама тоа е тоа сега. Е, па добро, не, има шарен фустан. Да, да. Добро е. Да, ама мислам нема везе, све е тоа кул сега. Се дешаваат и такви ствари. Нормално, нормално. И окей, не знам. Која ти е најдрагата татуажа што имаш направено? И на кого направено? Не знам, не можам да ги поделам така. Најкул, ќе те бро. Ајде, ајде, најкул е. Пошто кажам, пример, знам, другар му има цртано на другар друг што не се знаат меѓу себе, ја ги знам и двајцата, На нога му ги нацрта Рики и Морти, вика. Аха, аха. Но до сега ми е најкул као тетуажа. Да, бе, јасно, тоа му било, не знам, не можам да ги поделам. Можам да кажам, ти викам, ете, има некои ствари, некој ќе ти дојде со, е, ова сакам од интернет и тоа го црташ. Најкул ми е кога ќе ти дадат некоја си, па како да кажам, некоја слобода, као, оваа е тематиката, па ти смисли шо како да изгледа. Значи, поготово ако ти каже нешто нацртај ми у твој стил, тоа ми е најболе. Мислам, сум имал ете такви, ќе ти каже, еве, уклопи ми го кучето или не знам, сакам да имам елен, да имам ова, да имам она и сега ти како компоненти ги спајаш вака како цртеж и да искочи интересно и добро. У принцип секој цртеж и секој предизвик понатака нов ми е добар, интересен. Не можам да кажам ова ми е најдобро. Не знам, ете сега периодов па ми се кул ми се оние со македонски патерни, мотиви, некој, ете, нашава тематика. Имавме некоја, Везови се. Да, имавме некоја дискусија, као, конкретно ако збориме за тетовирањево, зашо, на пример, како е стигнато до јапонскиот стил на тетовирање. И сега они имаат некоја си прича и таму и околу кој фишот, како таа движи, на пример, после од рипката расте змеј, змејот шо како функционира. Позади тоа секој е самурајот, па борбата со демонот, значи тоа се некои битки кои што они ги претставуваат. Тоа е некоја нивна тематика и митологија. Ние нашите верувања овдека, конкретно, на пример, ете, ако земеме од старословенска митологија, ние не сме ги разработиле, бе, брат. Е, тоа ме чуди. Ние ги немаме разработено цртежите. Ако земеме Не за цртежите. Општо словенска, многу малце знаеме за нема, за еве, словенска кажем, еве, ја, митологија. Ме интересираат тие работи, ете сум читал и за нордиска, сум ги истражувал тие ствари. Ако гледаме за словенска митологија, има некои работи што се од професорот Никос Чаушидис, ете, он има некои PDF-ки што можеш да ги најдеш на нет, книга, не сум дошол во физички вака да видам, не сум видел книга од него, ме разбираш? А има издадено работи кои што се околу македонските верувања. Зашто, како, што, кои се символиките на цртежите, кои се верувањата, ете, имаме култ према големата мајка. Тоа е, брат, колку таму, 5000 години постојат тие, да. Така, као, тоа е лудо, човече. Има, ете, нацртано е, не, ствари, нацртано е. Скулптурата е куќа и врз тоа е жена. Значи, култот према жената, према некакво си обожување. By the way, стигаме до, на пример, ете да речеме, христијанскиот период. Зашто, брат, сега ти црташ, на пример, Богородица или она praying hands вакви, кои што се од некој си. Не дека кажувам дека тоа е погрешно, секој си одбира што ќе стаи, ама зашо го црташ Архангел Михаел, бе, брат, нешто што е по цртеж на Микеланџело. Да, супер е, кул е. Брат, овдека сме имале, сме поминале низ православиево преку тој византиски стил на цртање, каде што иконата се знае како изгледа Христос, по некој канон е нацртана, како треба да изгледа. Зашо тоа ние не си го вреднуваме и не кажеме, еј, да, па ова е многу покул. Повеќе ги користат тие ствари. Русиве, на пример, ете призем, татус, не знам што, ќе се испошара цел, ќе се направи ко олтар, што се вика. Ние овдека некако по некој западњачки филм фаќаме. Не кажувам дека тоа е погрешно, него многу малце дека посветуваме внимание на тоа што ние имаме и дека овдека културната ризница е многу подлабока од тоа што ние сме свесни. Конкретно, ете, не знам, уште го зборам, имаше едно ликче што дојде од Полска по потекло, живее во Франција, има запишано македонистика, има дојдено тука над 10-15 пати и сега он фасциниран од тоа ми објаснува вака, така и сега кога треба го тетовираш, му склапаш некој цртеж со такви ствари, ете, нацртај ми го Велес, нацртај ми нешто, не знам, ете тие патерни што и на него не му се страни тие. Во Полска тие се шарите што ги имаат на народните носии. Не знам, они имаат горе-доле некоја си слична, јас да тамо се католици, не се православни, ама пак се тие ствари некои. И ете, ми вика, мене ми е фасцинантно, на пример, приказката за Кирил и Методи, шо, како вика дека напишале ново писмо. И тоа, значи, има глаголица на ногата, има кирилица и некоја си таква прича. Ете сега конкретно пред скоро тетовирав професор од правен факултет. Шо ќе тетовираш? Кирил и Методи, викам логото од фирма, а и се смее. Да, да, да. Така, да, да, да. Да, да. Ама јако е, ме разбираш, тоа ми е као, не мора да се врземе за таква приказка, бе, брат, дома, миленцето од баба ти, дај ќе го земеме, ќе го направиме некако и се тоа, донесува. Тоа сега што има ставаш, Dreamcatcher. Dreamcatcher, е, па тоа е тоа. Кога правев муабет со тату артист еден друг, многу беше као, абе, ми доаѓа, вика, еден и ми вика да му нацртам овде као рок, што има глумецов што е рок. Аха, тие се, да, маори, ствари, да. Он е, не знам од кај племе, некој од Хаити или од кај се. Да, бе, маори стил. И тоа е, уствари, тоа е име на нив. Tribal tattoo, затоа е tribal. Да, е, па наш tribal е, брат, да си нацрташ нешто што е од тука, од ова поднебие. Не. Не знам, ја имам тука черга. Така да, тоа, сега секој Кој шо се и черга, да? Ете, не знам, е, шо да нацртам, бе, брат, татко ми теписи продавал и рачно ткаени и везени. Зашто, тоа е супер. Теписи имам, брат, овдека черга што ни стоела дома над касната кај што ни стоеше фиксниот телефон, разбираш, и таа шара ми останата. У глава реков, тоа ќе си го истетуирам. Да, што тоа е тоа. Да не си статуираш миленце, ова. Па да, бе. И има сега да си нарачаш од AliExpress маус падови, ама као, имам дома, као, требаше да као теписоне онака, баш. Крај. И со шарити и со онакви од страна, баш као теписонче. Дома ми е, требаше да го донесам. Вака, пред да продолжиме со муабет, да најавиме еден giveaway што ќе го правиме ние по повод државното првенство во Катан, 16.2, 12 часот, мислам дека почнува, не сум за часот, не сум сигурен, во лабораториум, државно првенство во Катан, уште малце Десетина. Малце места се останати, така да дечки, тој што сака да игра, слободно нека се пријави. Победникот оди на светско во Штутгарт, платен смештај, пат и право за учество. Така, јас се пријавив, жена ми ја пријавив, така да пријавете, организиран од Гоблин, тоа заборавивме да го кажеме. Кажи дека сме медиумски покровители. Ете, Марион, кажи ти, добро, медиумски покровители сме ние. Така да, ништо, дечки, се гледаме таму, Катан ќе ја даваме, Пуштен е giveaway-от, више на Инстаграм. Пуштен е? Да, на Инстаграм ја претпоставувам иста шема со коментари. Да. Го излекува giveaway Катан на македонски е играта, така да ќе го даваме следна емисија. Ќе го даваш ти. Зашо? Ја ќе го давам. Ништо, дечки, коментирајте, шерувајте, правите што ќе правите и ќе видиме кој ќе го добие. Пошто спомна на кои ликови имаш татуирано, кој е онака најзначаен кој што го имаш ишарано? Звучно име некој. Или на тебе кој? Не знам, бе. Не ги гледам ја така луѓе, не. Не, пошто кажа, нели, не сум ги тетовирал овие, не знам, од естрадава или не знам што, ама не можам да кажам некој. Ништо спешал, обични луѓе. Не сум го тетовирал Перо Антич. Нити Перо Антич, да. Така да. Ај, малце ќе, кој ти е најкул место што си цртал графит, што ти било како од мал си го гледал, си гледал еден ден, сакам да нацртам. Па има доста, братете, не знам, што знам. Принцип, сега периодов така, тука околу Карпош ми е близина на домава некако за цртање, ама не знам, ете сум цртал и надвор од Македонија, не знам, у Братислава, по балканскиве градови, Белград, не знам кога беше сега, пролетоска бевме у Белград и цртавме со доста добра екипа тамо, што се, мислам, стари пријатели и другари, го цртавме Бранков мост од горе до доле, цел, да. Така да, добра дружба. Познатиот Бранков мост. Да, да, праење пепел. Ама, Е, ако да, ама што? Добро е, мислам, таму има доста, па, брат, тоа е класичен, онака, бомбинг, некој троапи се несе, мислам, букви едноставни нема, све е силвер, црно, така да, ништо спешал, ама чисто идеш само just for the fun, ме разбираш. Големи графити, така као отприлика по 5-6 метра еден графит, може и поише, така да. Охо, Да, 5-6 у една метра. вечер секој да го заврши, да. Тоа е тоа. А ти го црташе и графит, не графит, као се вика тие, има име за џамбазов, А, за да, е, па тоа исто со Како? Мурал. Брат, мурал е некако, мурал е за нешто што е поголемо и као ѕидна слика. Ова е пак по нарачка, не знам како да кажам, на општина Центар, ете, Игор Џамбазов имаше самиот желба тоа да биде, он вика, не ќем да го нацртате, татко ми вика, да изгледа така као од некролози, него вика, имам илустрација од карикатура, вика, татко ми до последно пред да умре, вика, вицови кажуваше, вика, саат време пред да умре, збореше, вика, циркузи живи вака, така, онака, и вика, сакам да го памтам, ете, така мене ми остана. Вика, као карикатура, вика, некоја. И не сакам да има никој као, еј, сега ќе поминеме, е, овој умре, да, ете му нацрта. Него да биде така повесело, нешто, тематиката, ете, ја врзавме да биде и со Златно Славејче, па дојдоа тие некои што веќе се возрасни луѓе, кои што биле во, не знам како да кажам, во меѓу првите, кои што Да, имаше учествувале на стари Златно. словечиња што биле. Да, да, да. И интересно, ја дури не ни очекував дека ќе има толкав одзив. Ние мислевме као ќе нацртаме нешто и толку. Е, се јави Игор Џамбазов, е, ја бе, ќе ми биде, вика, мене чест да дојдете утре, вика, ете, ќе има отварање. Си викам, какво отварање, човече, као ѕидот не е ни нешто кој знае колку голем, ама не знам, вајда Им самото значи, тоа што Александар значи. Џамбазов создал толку низ животот и као ете на еден начин да го испочитуваат неговото дело, ете се создаде тој цртеж, брат, јас стварно не очекував дека ќе дадат тамо премиер, не знам, сеча лента, да, си викам, what, И ова ти е си too weird, и man. Што Да, направивме? ние, знаеш, викам, ете, ако е Игор тука, ете, за да му даеме, демек, ајде, некаков си тач да остаи он, направивме на шаблон логото од Златно Славејче и буквите и му викаме, е, ќе го прснеш ова. Брат, собирање вака народ, дури мене ми беше непријатно. Мислам, не сум некој некомуникативен или не знам што, движам се дека правам муабет и све, ама некако ми беше too weird све, ама нема веза, се дешаваат и такви ствари. Вајда тоа беше поголемо целото тоа збиднување од него нешто што ние реално направивме, не би го кажал као пак е ѕидот не е поголем од ова, ме разбираш, и малечко е, на дофат на рака е некако. Ама, ете, му мислам дека значело имаше изгледа голем одзив и луѓе, вајда, ете, и самиот Игор, како Игор е појава и не знам, мислам, прича сам за себе. Ете, татко му исто создал многу работи и мислам дека се крена многу голема фама и од тоа што, ете, не знам, рековме да не би да ајде сега за дента кога умрел, него дај да го нацртаме за да има отварање роденденот кога ќе му биде. И целиот момент беше дека може три месеца претходно беше тоа нацртано. Не се лажам, мислам дека денес или вчера му е роденден. Е, па, тоа е тоа, ете, може да. Нешто така имаше, мислам, исто на стори, нешто на Инстаграм стаено. До пред ден, два, нешто. Друго мурал си правил на некој друго место? Дали Да, ете, графитот спомнавме. е мурал некако? Па, знаеш како, сите Или тие што работи е се као спајаат едно со друго. Дефиниција за мурал, ајде, не знам како да го објаснам тоа. Муралот е ѕидна слика. Е, не знам, ако гледаш така, фреските би спаднале во мурал, ама тие имаат намена за религиски објект, црква. Е, ова е, брат, нешто да се нацрта, кое што треба да има или некоја си силна порака или некаква си символика, или, не знам, ние многу некако го прешалтавме тоа, као сега имавме некоја си таква исто тема за разговор, као, па не е сега поентава да ја ги нацртаме сите што умреле, сваќаш, сите некако така го сватија тоа, е, умре овој, дај сега ќе му нацртаме графит. Или ќе му нацртаме мурал. Као мурал, брат, треба да има, ете, као дечкиве што нацрта, нема некоја си посебна тема, има некој тигар, нели, вамо на ова, на Да, да, да. Природно научен на природно научен. И костурот внатре, нешто Самиот така, да. цртеж по себе, значи, треба да збори. Сега, ако гледаме така, и мурали, и графити, и све тоа што спаѓа во стрит арт, све спаѓа во стрит арт. Да. Стрит арт, па ако го поделиш, ете, спаѓаат стикери, wet paint, шаблони, не знам, има некои што лепат плочки, човече, не знам, оној Space Invader прави онакви ко од игрица на што се, као мозаик, ме разбираш? Значи, никој не ти става тебе лимит шо како да биде, све тоа спаѓа под некаков си стрит арт. Е сега, во стрит арт имаш класични графити, тагови, чуда, тоа е, значи, букви. Ама во тоа што ти ќе нацрташ букви, некој до тебе ќе нацрта карактер, тоа што спаѓа во мурали? Не бе, брат. Све е тоа графити кога ќе видиш. И тоа е едно во друго се, не знам како, све ми е мене спојка. Ја не можам да кажам ова ми се свиѓа, ова не ми се свиѓа, или ова правам, ова не правам. Све ми е јако. И сега нека ти е окей да искочиш со два спреја да идеш да нацрташ глупи букви, некој криво, лево, право, си поминаш топ. Некад ќе седнеш и ќе се потрудиш 2-3 сата, 4-5, колку треба да нацрташ нешто друго подобро. Не знам, ете, што зборевме, бевме у Нимберг, бев исто сега таму околу септември месец во Нови Сад. Има, на пример, графити фестивал, Rooftop Jam се вика, као они не викаат стрит арт фестивал, јест да 90% од луѓето што цртаат таму има, брат, стварно онака солидни цртежи кои што кога ќе ги видиш вака си викаш, what, ова е графит? Не е графит, него тоа е веќе некој друг левел ап што иде накај повеќе накај поартистички израз, не црта букви класични, но црта слика некоја. Како сакаш ти класифицирај го тоа. Едноставно има константна трансформација во тоа и треба да го живееш и да ти е јако, знаеш, некако Да, да, да. многу, многу поубава енергија идеш и гледаш некој што сите се дојдени со една иста тематика, нешто да нацртаат на зидот, ама секој создава различен цртеж. И сега се поделивме, кој сака да ме, кој ќе црта букви, вика, мене се едно ми е. Беше исто Хоуп од Белград, ајде, матор, идемо ми вамо, ајде тамо, пивце, нешто, зеза, црташ, после тоа имаш вечерта, не знам, рапери, чуда, глупости, мислам, стварно онака јак ивент. Исто у Германија, идеш, црташ голем, огромен зид, се делат, не знам, беше Френки раперов, шо е, не знам, од тука македонскава екипа, плюс од тамо дечки што се као fucking многу јаки имиња, и имаш една многу добра дружба, сваќаш, и тоа као поделено се црта еден зид тука, па после има ивент на друго место наредниот ден, па се враќаме, па да цртаме. И така некој cool vibe, ме разбираш, ете они. За ова живеам. Па да, бе, ама ете, мене ми се оствариле тие некои си соништа, ако гледаме така. И тоа, ете, не дека нешто посебно сме се договарале околу тоа како да изгледа зидот. Не, никој, секој доаѓа си ја врши работата затоа што искусни се во тоа што го прават. Не знам што ќе црташ, му викам, абе, не знам, ми се свиѓа од нивната архитектура, некој као, не знам, ко куќарки со чуда, не знам што. Гледам дека во стариот град у Нимберг има нешто поврзано со хексен, мексен, тамо вештерки некој, им нацртав една баба рога, на метла, ме разбираш, нешто таква као куќарка, ама као вештерка, нешто со маче, со чудо, од другава страна црташе Тор, од другата Акс, двајца германци, локалци од тамо, така да. Не знам, многу ми беше интересно дека имаше и некои ликови што земале тематика од тука од Скопје, на пример од споменици имаше нацртана некоја од тие, некоја мајка со дете, па имаше еден го нацрта Александар Македонски, лудо скроз, брат, ама тоа е тоа, сега кој како ќе си го свати, не, знаеш, секој си има некој негов филм и као сега, они валјда влегле во причата, демек, еј, испрати мене градови, чекај, вака и вака ќе нацртам, знаеш, да ти испоштуе тебе го прави тоа, он може да нацрта што сака. Ама, кул е. Какво мислење имаш за Бенкси? Е, брат, тоа ми е, знаеш, како Што е тоа? Извини, ја не знам. Бенкси е познат стрит артист од Лондон, кој што имаше бум тамо 2000, не знам си која година, и као доста од неговите дела се продаваа по овакво на големи аукции и као достигнаа доста голема цена. Починат е? Не, бе, не, не, уште Не, никој не го функционира, знае мислам. кој е. Да, така као анонимус се води, ама мислам дека се поише луѓе и сега целиот момент е дека работи некоја си стенсил техника, значи со шаблони и немам ништо против тоа, ама има многу добри и подобри од тоа, само овој што некако фати некој интересен бранд и мислам дека чепна некоја си политичка нота тамо, што мислам дека ги однесе у некој друг правец ствари, ве, и мислам дека им се засвиѓа на луѓето и се уклучи во ист период, искочија добри документарци као Exit Through the Gift Shop и не знам што све не тамо, па имаше некој момент као се деси некој биф со него од аспект на тоа дека некој од постариве лондонски графити цртачи, не сум го следел, прв пат дознав преку нет, ете Кинг Робо, некој што цртал таму и под некој канал, овој му покрива некое дело, па нешто тука, вака, така, и сега се крева некоја фама, мада он и претходно беше, ти викам, изложбите му се скроз луди со некои слонови, со чуда, со и тематиките, не знам, дете такво слабо од Африка, влече, на пример, рикша, нешто, унутра дебели американци јадат бургери, ме разбираш, нешто, има некои интересни ствари, ама има и у моментот не сакам да кажам, еј, не е овакво, он си постигнал, кој сум ја да кажам шо, како е. Добри му се интересни стварите, ама и од момент на момент пушта некои такви интересни фори, као, не знам, имаше на аукција и сега стаена, брат, не знам, ако е сликава вака и сега тука рамката и сега демек додека е аукцијава, кажуваат волку кошта, онолку кошта, ово има стаено внатре paper shredder. Е, тоа е, тоа ли е тоа? Да, искача, се кине оваквото, одма рипа цената. Не знам, има некои такви луди ствари што ги има. Тоа ли е тоа со шредер? Да, да. И не знам друго што има. Девојчето со балон што е Да, со балонот. И наеднаш, као демек заврши аукцијата, ззз, се кине. Мислам се Чекај, та цела иде у шредер или Не, до пола. Беше. Така? До пола, и брат, тоа сега ради перформансот, тамо има некој што си вика, ја тоа сакам да го имам, сакаш? Баба, Бенкси многу се изгради со тоа што имаше многу стрит артови и луѓе доаѓаа, на пример, плочки, ги кршеа плочките, ги зима, ги продаваа на eBay. Да, бе, мислам, има цртано у Палестина, не знам кај све, не ме разбираш, има оставено, имаше као му ги ставаа со стакла, демек, да ги заштитат. Сега стигнал до некое си ниво тамо, сега да неговите дела коштаат. И си вика некој, па добро бе, да ја ќе го откорнам и ќе го шитнам, саќаш. До тој степен е стигнат да е онака стварно светски извикан уметник и плюс таа нота што, на пример, на сите им е многу јако дека никој не знае кој е, саќаш, као. Е, па тоа ја мислам дека повише. Да. И тоа им пали, ама мислам дека не може, брат, тоа еден човек не е, сигурно мора да се испуклучат тамо многу ствари сега, А, не чим, знам. Ако у цел свет ги сликал, цртал така да. Да бе, сега у цел свет. Сигурно. У денешно време, брат, сегде дека можеш да отпатуеш. Не дека не. Визерот ти. Абе, да, ама Има, брат, луѓе што иде, на пример, и цел вагон, цел воз го црта сам, сваќаш. Не е тоа ништо паѓање у несвест. Има, не знам, оној Рейзор со јажиња се симиња од зграда, црта графит, на пример, од горе до доле на зградата. Секој со некои си свои предизвици. Има оние од Бразил што се пискадерос, исто се качуваат, се пентраат, цртаат по згради. Нив тоа им е адреналински раш и такви ствари. Секој си има некако како ја игра таа игра, ме разбираш? Кој до кој степен нешто некако ја отворил игрицата или до кој левел стигнал, ме разбираш, као. Тоа се вика дали би дал живот за уметност. Као у театар, штиците што живот значат тука. Не се зградите, што живот значат. Тоа е, бе, језиво е, бе, тоа, бе, да висам со јажиња. Не, брат, ако си врзан, Абе, остај ти тоа. Све тоа супер вака звучи, иди надвор сега. Ама на некој тоа му е драйвот, само тоа му е. Не знам, има круа, као, не знам, One Up, One United Power, ме разбираш, идат, брат, газат, сегдека, има цртано у Скопје, не знам, по Балканов, Бразил, Индија, сегдека буквално има цртано, ме разбираш, тоа е, мислам дека е берлинско кру или нешто така, кој што функционира на глобално ниво и сега не знам они како тоа, дали се регрутираат тамо луѓе, па некој црта, па некој не, па, ама као трае, ме разбираш, као доста години трае и сега не знам, има многу јаки причи, кога ќе навлезеш у тој свет, све и свашта има. Не знам, имаше ликче едно од Лос Анџелес, Ревок, као графити кинг е од тамо, Mad Society Kings им се вика круто. Значи, прејак стил, не знам, со Astro Fat Disney, све, мислам, онака, кул графити. Сега црта, не знам дали ви текиња, кога бевме помали ко деца, нели имавме онакви едни спирограф, као отворена кружница, као назабена и со помалечки жетони кои со вака кругчиња и да правиш со спирали. Тоа му се падна сега у смоки, оние од кам што се игра. Као и со пенкало и го вртиш тоа и ете, и истото бе сум си го купил, мене ми се интересни тие, ме потсеќаат на детство. Дечково од тоа, прави по big scale, на пример, на овакво, на кое што мести и вградува спреј и го прави истото со спреј. Прејако изгледа, сфаќаш? Не знам, реди на една штица седум-осум спреја, па им става некој механизам као сите у исто време да прскаат. И со штицата црта? Да, да, да. Ау, абе, тоа е многу јако. Значи, има, не знам како да ти кажам. Сум гледал као ги Има луди фаци, ме разбираш, има и оној Кацу еден, вози дронче и на дронот има спреј, со дрон црта, ме разбираш, као има многу јаки ликови. И сега, не знам, можеби ја на, нели, по тој некој си алгоритам као што функционира Инстаграм, тоа што следиш, тоа ти искачаат ствари. Да, да, да. Ја, така, многу сум се чудел, тип као пример црта со плава боја, закачено му и црвена боја. Значи, као, пенкалото му е овде и со овде со уште една со црвена. Он со плавото црта едно, а со црвеното па црта па друго. Тоа не разбирам, тоа е нешто. Седам овака, гледам и не ми е јасно. Надреализам. Не, не, има тие и со нозе и со раце вака што цртат. Не знам, брат, дали паднале у асид буре ко деца, не знам што им се надесено, брат. Нешто мозокот подругачие. Као Обеликс што има паднато. Па така, брат, нешто мора да се има десено. Не разбирам кои се тие скилс. Прво, не знам, еве, има некои цртаат и со две раце, на пример. Со две раце у исто време. Ајде, тоа пак ќе го сватам, не. Ама ова ти со... Ова ти викам, со една рака Да, да, да. црташ две фигури различни. Е, па ете, пак покажува дека не сме лимитирани, него има, човекот може разноразни способности да развива и тоа ми е као кул, ете, дека може све и свашта да направиш, така да не знам, ете, преку графити имам запознаено доста интересни ликови, луѓе, секој си има некоја си своја лична прича околу тоа зашо, како, шо црта, знаеш. Ама не е само тоа што е цртежот каков е или што е по тоа да го цениш човекот, него као внатре длабоко, ако црташ поише од 3 или 5 години, брат, не знам како да ти кажам. Значи, си истраен во некоја си прича. Значи, ти за 4 години, да, ќе дипломираш некој си факултет. За 10 години ако го правиш, брат, ти си докторирал на тоа. Не знам како да го кажам, сфаќаш, као чим идеш и продолжуваш да ја работиш таа приказка, нешто има внатре подлабоко што тебе те прави нешто ти е, ја го викам тоа као soul food, нешто духовна храна. Да, ти е, знаеш, као, да. Може би никој да не ти каже, еј, ова ми се свиѓа, тебе, брат, да ти биде убав процесот што зборевме, ете, процесот да ти биде, да ти исполнува тоа што го правиш. Да, да. Абе, еден да ти каже, еј, ова добро изгледа. Не знам, ете, ко пример ќе го кажам, сега пред Нова година имав некој поситен хируршки зафат, кила нешто оперирав, лежев у болница, се вратив и за, знаеш, тука си лежиш, не знам, Нова година помина, празници, не си нешто, кој знае колку активен, не можеш ни да работиш, ни ништо, не знам што тамо. Ама си имав зацртано порано дека секој 31-ви, као ете, ја испраќам годината, така е, ова ми е задњо за оваа година и идемо дале, ме разбираш? Е, оваа година немав таа прилика и не знам, кога беше за Божиќ конкретно, си викам, ај нешто ќе нацртам, ете, таа тематика ми беше. Да си кажам, ете, сам ја да кажам, фала ти Господи што останав жив, здрав, ете, имавме некоја потурбулентна година, ете, уште една керка добив, све тоа. Ете ти бе, фала ти и слава ти Господи, живи и здрави што сме. Толку. И нацртав, ете, Богородица со Христос бебе. Мене ми беше, брат, толку јако. Да. Да, го видов баш. Ама, баш ете бе, мали ствари треба да не прават среќни, ме разбираш? Да, скроз, скроз. У населба тука им цртавме на децава школка, истото ние што сме го играле, ме разбираш, со креп траки, земи мрсна боја. Ја на децава пред зграда им објаснував што е школка, не знаеа како се вика, чекајте. Грео таа е, брат. Чекајте, знаеш како дојдете да ве научам како Ние пак тука живееме, не сме, брат, у матрицава од телефониве, па сега само тоа да е, сваќаш. Мислам, колку и да е глупо, ама не знам, еве, ја на поголемава, на Јована, не ја давам, брат, сега, да, ќе давам, еве, она ако ми рече, и тато, сакам да видам како се црта на таблет, еве ти, бурум, цртај, сваќаш. Ама, па, брат, Нема треба да имаме и некој си друг начин на како да се социјализираат децава. Мислам, ете, ако ништо друго, благодарен сум дека У времето ние кога растевме беше тоа да искочиш надвор, Да, не седевме толку. Кога растевме ние, па тој, ние сме таа генерација што фати, да кажам, све. И од искачање и од надвор, през зграда, и играње жмурка, камаи, школки и чуда, до први компјутери дома, до прв интернет дома, до сега као све, као што иде, све сме фатиле ние од тоа. Да бе, да бе, ете, флипери, чуда, не знам, Е, па тоа. Различни конзоли овие, нели, од Nintendo, не знам шо, Од Nintendo старине Nintendo од Ќустендил шо ги носеа. Па така е, шо кога ќе ми текне, ама ова со пиштоле, дак, значи, имаш. Крај. Ама нема везе, бе, секое време си носи све шо е нешто интересно и убаво за у нивно време. Ете, не, кај нас како почна, прво почна со социјалниве мрежи, нели, MySpace, Hi5, не знам си шо све, не. Да, да. И са Мирц беше прво, извини. Да, да, да. Прва социјална мрежа Ама беше ете, Мирц. Не знам, имало. Ама и тогаш, ете, нели, си идеше у играчници, кој ќе игра Кантар, не знам си шо. Ја не ми беше нешто толку до гемање, сум играл, брат, нешто по дома, тие Quake, Unreal, не знам, Starcraft, Warcraft, некои такви, ама тие се, не знам, некако не сум бил као, еј, сега ќе идеме, ќе се пукаме Кантар 10 на 10, не сум го правил тоа, сваќаш, некои други ствари ми беа. Соло играч. Абе, не само за соло, него поинтересно ми беше, брат, надвор. Или ќе отидеш на свирка, Не, па нормално, седнеш, пивнеш пивце, да се подружиш, не знам, тоа ми било јако, мене. И до ден денес ми е интересно, ете, не знам, едвај чекам да дое мај месец на втори у МКЦ ќе свираат оние Thousand Mods. Еднаш беа у Скопје, пак ќе ги гледам, разбираш? Тоа ми е интересно, тоа ми е јако, да отидеш на добра свирка. Шо знам. Да бе, на сите тоа. Секој си има свој драйв, што Да, е јако. Да, да. Мислам, без разлика, ете, дали е на металци, на панкери, на све идам, не знам, и рапериве ги поштуем, идам, слушам, ме разбираш? Да, тоа, па, ето од аспект на тоа дека некако некоја си социјална тематика ти чепка и ти носи во истото поднебие сме живееле и ги пее приказките кои што малтене горе-доле сите сме ги преживеале, сваќаш, дали страјк, па дали и за Даголци. И графитите се Да бе, тие се ставаат во некој хип-хоп културата, така да не можеш и да избегаш и од тоа, да кажам. Да бе, некако се надопунуваат. Си имаме топ музика, небитно жанр дали. Не, ја тоа сум Македонија, брат, да. Приметил у последниве години наназад, многу повеќе слушам македонска музика него ли странска. Одлично, бе, имаме топ бендови. Јас сум 99% македонска. Не, сега скроз, сега ја странски, освен на радио, ми га зема зборот. На Spotify ако пуштам. Македонски бенд, еве, и сега, и за тоа земавме карти, 21 век, 21 февруари, во Котур. Yes, камбекот. Значи, топ. Чичко Василија. Најак. Стварно, не знам, мене ми се легендарни, воопшто не само од 21 век, него и сите тие нивни, од ФПО до Бернес до све. За 21 век, колку е јако, што мисле дека се млади дечки. Нема проблем. Па добро, Васко е ко Петар Пан, брат, не старе. Абе, ги слушам, аха, и гласовите млади, и ми искача документарец на, види, вака ли го, не знам кој го правеше документарецот, ги гледам онака старчиња, викам, е, тија, пошто, знаеш, музиката помладечка, онака. Да, бе, Васе, Дени, Раде. Да, да, да. Ја, мене многу ме зачуди, не ме зачуди, го поддржував тоа, на МРТ1 имаше кратки документарци за музика, за стрип, за, и од таму слушнав дека си се бавел со стрип, некако, не знам. Кој е со стрип? Сега бе. Не сум цртал стрип, стрип да нацртам, имам нацртано. Детска сликовница, на пример, не стрип као конкретно стрип. Дека не. Може нешто имаше као стрип артист. Не, викам, не, да не пише стрит артист нешто. Моје, тоа е. Може и ја да сум го не, мислам, види, прво да седнеш да нацрташ стрип е као serious shit, вака. Да, бе, како не, реално. Како не? Како не, треба се. И мислам дека уште немам толку време. Треба да имаш и сценарио у глава и кој шо да каже, као да каже, зашо да каже. Потегот раката, вака, горе, доле. Сакам стрипови, ама не сум се осудил такво нешто да направам. Па добро, пробај. Мало. Може понатака, е. Е, добро ти текна, баш ќе пробам. Да, не знам сега кој го видов овдека, го имаше од Дамјан, така, она? Да, Луси, да, Луси, да, да. А ова е од наш исто еден, е, ова. Може? Да го Чекај. видиш, сега работи на вториот стрип. Да, немам појма како се викаше стрипот. Не ми текнува мене као Ама добра тематика, скопска тематика да, ќе биде. Да, да, да. Ова ми се свиеше, му викам, човек, праќа ова по Marvel, по DC, по некој так, по Да, бе, некој добар, интересен да, цртеж. Стилот му е многу Да, бе, види, амерички, западњачки, ајде да кажем. Браво, профи, не сум знал. Нашиот светски. Да, да. Браво. Е, па ете бе, тоа е, ова, на пример, ми се свиѓа, ете, ќе научиш, ќе чуеш за некој нешто ново што направил. Е, па ради тоа ние го направивме и подкастот. Е, тие дечки што цртаат стрипови, што се занимаваат со таква некоја поп култура, да кажам, да имаат каде да го испромовираат тоа, да кажат, еј, дечки, имам стрип, еве го, ајде да го испромовираме као. Да бе, нешто да се отворат некои дискусии околу Да, нешто што е поразлично. Ќе привршуваме? Па, ајде. Добре, колку тепавме? Сат и 35. Така, добре, бе, доволно е, пошто ќе си кажат некој, дај бе, овие уште ли збори. Уште ли зборат овие? Ако би може да одвоиш тату или графити? Брат, двете ги правам, како и да е. Мислам, не можам, ете, денеска тоа имавме нешто, некои илустрации правевме за на маички. Сега не работам вектор, ја ги цртам, ете, на Procreate, рецимо. И сега, околу некои технички ствари некој ќе побараш да ти помогне. Околу, не знам, ете, конкретно за графити, брат, ако би ги поделил, би можел сезонски да кажам, дека летно време многу повеќе би сакал надвор да сум и да цртам графити, а зимно во време, брат, 6 со 6. 6 месеци, да, 6 месеци. Ама така е, брат, мислам, скроз е така, зимно време, сите сме горе-доле испозатворени под дома, не е сега 500 степена, па ти сега тазе тетоважа, па да ја направиш прженици, што се вика, туку можеш поише да се посветиш да ја сочуваш малце подобро да и Ја, која ја Стефа, кажа, февруари е најдобар месец за тетовирање. Па, абе, не февруари, општо, а залади таму од октомври месец, брат, до март месец, после Да, тоа, ама а не, почнеш ти на кратки да искачеш, мислам, февруари, не е дека нешто ќе ти се деси лошо, ама ќе си се заздрави тетоважата, ќе си биде, да кажам, свежа, и си доаѓа време да, и да можеш да извадиш и на сонце и све, и баш си доаѓа време. Јули и август, ферски е да се скокнат, мислам. Да, Не мора да се цедим. Мислам, постои клима, све такви ствари, ама, брат, мислам, Не, Ќе нацрташ, ама кој да е, не. Не, ја од лично искуство, не знам, имав, ми црташе тука еден пријател од Босна, една верверичка од она Заги логото, Универзијада у Загреб, у Загреб 84-та или 86-та или не знам кога е, не знам, ја знам дека имав таква играчка дома од тетка ми, на пример, таа ми е. Вучко да не го црта. Вучко е Олимпијада, ова е Универзијада. Аха. Верверичка со шарена опашка. Оу, готово, знам, Ко ципири пишува, ама не е тоа. Готово, знам, имав ја дома. Таква имам една и овдека Мики Маус, и, брат, летно време ги правевме, после тоа одевме нешто цртаме возови, прерипувавме ограда, пократки си, имав онакво second skin, некои фолии и чуда, брат, се потиш. Ти се допира до прљаво, ја инфицираш. Чао. И така стојат, чисто за да им покажам дека може да ти се деси и тоа, сваќаш, никад не сум ги поправил. Исто овдека ова, од пот, од такви ствари, брат, се дешава некад телото да ти исфрли од бојата и сега да смо живи и здрави. Иначе, fun fact, у Сараево уште се продава магнет Вучко да Па да, бе, ама тоа им е више некое си заштитно лого за градот. Му купив на брат ми кога бев, му викам, е, ти Вучко, му викам, магнет да си го ставиш на фрижидер. Да, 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 ама не, имаат јака, мислам, општо и у Сараево имаат јака и графити сцена и, мислам... И музичка сцена, општо, Сараево многу ми се свиѓа као град. Да, не знам, ланска година. И интересен е, некако, све имаш. Абе, чувствуваш историјата, тежината на градот. Да, да, е, па тоа ќе ви кажав, у Мостар бевме таму, таму па ти седиш вака, го гледаш градов, на пример, Доле има бургиџилница, горе, брат, тоа бомбардирано без прозори, со дупки, све така стоиме, разбираш? И Па, у Белград знам дека има уште некои згради што се остаени Мостар, Мостар. срушени. Мостар е, брат, скроз. Ама, Една ја страна, како се претпоставувам вика, муслиманско, друга христијанско, многу Да, да, па, да, па и у многу голема Сараево поделба. така. Да, ама Мостар е У тежината, Сараево брат. идеш, Има некој гледаш модерно све, австро-унгарски куќи, овакво се, преоѓаш улица, у чаршија си, брат. Да, бе, да, да, да. Исто и ова, трамвај мислам, имаш. многу, многу као низ времеплов да поминуваш, поготово таму е така и А треба у Мостар, знаеш, убаво треба да си пишам тоа у Мостар да идам. Си имам ја Убаво е, брат. многу, Многу убава и храна и сакам све. некои Мислам, градови воопшто. у Југославија да ги Да, да вреди. да ги посетам. У Загреб не сум бил. Многу сакам у Загреб да идам. Ете, bucket list направи. Загреб у Београд. Така Раш, да. Фала ти што дојде. Фала ви, дечки, на покана. Мислам дека нешто ако иде, ако интересна тематика опфативме, Па у различни глобала, ствари, да, да, така да, да. тоа што ни беше и замисла. Термин за тетуирање може да договориме? Може, брат, ајде, нема проблем. Чекај, слободно кога. Леле, па добро, тоа е целиот момент. Ја сакам све. И сега треба да направиш време и за ова, и за ова, и за ова. Така да. Ама све се прави така да. Кога се сака, све се може. Да. Фала ти што дојде пак. Дечки, Марио, ти имаш да кажеш нешто? Па не. Немаш. Дечки, од нас толку за неделава. Следна недела сме здрави, живи. Не заборавајте Катан 16-ти, giveaway од Тера за играта. Вежбајте и играјте, ја тоа, ради тоа и се пријавив. Жена ми два пати ја, Вежбај, ја тепав. Два пати ја тепав, викам, а, треба да се Не, пријавам, не си ја некој тепал, среќна. си ја Ја победил победив у во играта. Катан. Нема, брат. Знаеш, сега треба да си политички коректен. Да, да. Забегани Ја победив времиња. во играта, Катан. Два пати и решив Да ќе не се ти го пријавам и искористат. така и тоа што викаш. Готово, ни е последна епизода. Последна епизода, сам сум ја на дебели кико. Ја модар, вака, доаѓам тука. Не, бе, не, само гледаш црно. Пушти пеца широк. О, да, вака црно само гледаш. Знамето ќе оставиме тука. Да. Ништо, ечки, фала многу што не гледавте, се гледаме следна недела. Ајде, чао, чао. Чао.